сакаат оваа неправда тука. Значи, денеска ми се јави една госпоѓа пријател и ми кажа: „Жежо, и тебе ќе те помилуваат.“ Значи, сакаат да кажат дека ќе ме помилуваат. Не ми треба такво помилување, а да ја изгубиме Македонија. Џабе ми е мене, ќе го лежам затворот. Осуден сум од оваа куќа на 2 години и 10 месеци. Во еден ден, во недемократски начин, осуден сум во едно рочиште. Тоа го немало ни во турското време кога бил. Така е, бре, суди на Македонците! Добро. Значи, не го бараме тоа. Не ми треба по услов Македонија да ја изгубиме и некој да се испазари, нас да не ослободат. Ќе лежиме сите, мада сме неправдно осудени, невини, не направија терористи. Ако бевме ние терористи, ќе одевме со бомби и со пиштоли. Ние бевме голоруки, они ни ја украдоа државата, они направија парламент и... Благодарам. Цензурирани сме. Да живее Македонија и да зачуваме да не ја дадеме.